Создавањето услови за развој на локалната економија е еден од приоритетите на Општина Василево, чија примарна цел е подобрување на квалитетот и подигање на стандардите и условите за живот на сите граѓани. Индустриската зона во Општина Василево е еден од генераторите на локалната економија, а наша заложба и обврска како локална самоуправа е подобрување на условите за стопанисување преку уредување на инфраструктурата. Сакам да информирам дека деновиве успеавме да обезбедиме средства за изградба на една од улиците во индустриската зона. Тоа е улицата 9, која се протега позади бензинската пумпа на Тритерол, кон која гравитираат неколку стопански објекти кои активно функционираат во нашата индустриска зона. Улицата е долга 230 метри, а широка околу 4,5 метри. Средствата се обезбедени преку Центарот за развој на Југоисточниот плански регион од Советот за рамномерен регионален развој, како дел од заштедените средства од осумте плански региони. Деновиве следува објава на јавна набавка од страна на Центарот за развој на Југоисточниот плански регион, по што ќе започнат активностите на терен. Со изградбата на оваа улица директно ќе ги подобриме условите за работа на постојните стопански субјекти и генерално во перспектива ќе придонесеме за создавање подобра клима за стопанисување и економски развој на општината и регионот.